пред неколку векови, медиумите изгледаа вака. Медиумите денеска се почесто изгледаат вака, а не вака. Со дигитализацијата и појавата на социјалните медиуми, веќе никој не го контролира слободниот проток на информации. Ниту една вест може да се тргне, ниту да се уредува, ниту да биде за секогаш избришена. Ова значи и поголема слобода за луѓето, но сепак допринесе кон некои негативни феномени, како ширење на лажни вести и некредибилни информации. Јас ги користам скоро сите социјални медиуми, како Facebook, Instagram, Viber, Messenger или пак WhatsApp. Од тука може и да разговараме како јас се штитам онлайн. Бидејќи на Instagram, често постирам фотографии, мојот акаунт е затворен. Но, избегнувам тоа да го правам на Facebook, па така што, скоро сите мои постови се јавни, бидејќи зборуваат за некоја поширока обштествена тема. Пајде да се преслечаме во нешто покомотно и да почнеме да разговараме за како социјалните медиуми влијаат врз целото општество, но и како влијаат врз мојот дневен распоред. Знаете кои социјални медиуми ги користам? Треба да знаете колку време поминувам на нив. Поминувам по 5-6 сати на интернет и на социјалните медиуми, но се користам тоа време да го потрошам максимално продуктивно. Ако веќе некоја обштествена тема ни причинува интерес, мора добро да ја истражиме и мора податоците да ги добиваме преку кредибилни и сигурни извори. Без разлика дали тие се во печатот или пак дали се тие онлайн. Кога веќе добро ќе истражиме темата и ќе изградиме наш став, можеме да ги користиме социјалните медиуми за дигитален активизам. Еден одличен пример, според мене, е страницата на Facebook на Институтот за комуникацијски студии, односно ИКС. Кога ќе отворите еден блог, ќе ви биде јасно дека не станува збор за една обична напишена статија. Напротив, оваа е добро поддржана со аргументи и многу често води до корисни линкови што ја дополнително ја докажуваат гледната точка на тој што го пишува блогот. Така и во оваа статија, која ќе ја разгледате, секој податок е поддржан со жолт текст, односно линк, што води до изворот каде што авторот го набавил овој податок. Сепак, дигиталниот активизам мора да биде проследен со физички активизам. Од тука, ние активистите сакаме онлайн кампањите и подигнувањето на свеста да биде проследено со конкретни чекори, со законски решенија, со предлози. Ова ни го открива суштинскиот предизвик на 21-виот век кога станува збор за медиуми, лажните вести и користењето на некредибилни информации. Така што прв чекор од враќање на демократската вредност на медиумите, особено на социјалните медиуми, е нивно одговорно користење. Мора секоја информација ние лично да ја проверуваме, секако со помош на другите, да внимаваме на нашите извори, да се информираме од двете страни, пред да изградиме став за некое прашање, а кога ќе ги изнесеме нашите аргументи, да бидеме респектабилни и да се држиме до фактите.